присутни, драги сограѓани, почитувани љубители на книгата. Вечерва сме собрани во нашата библиотека со една возвишена цел. Да ја промовираме креативноста и талентот на нашата млада роднокрајна авторка Рената Јосиповска и нејзиното првенче стихозбирката Судбина или случајност. Убаво е да се прават вакви промоции и настани на кои се зборува за делата на нашите сограѓани, а со тоа роднокрајните автори добиваат заслужено внимание. Јавната локална библиотека Илинден секогаш била мост помеѓу пишаниот збор и читателот. Но кога станува збор за автори кои потекнуваат токму од нашата средина, таа улога добива уште поголема вредност. Делата на роднокрајните автори се одделот на нашата историја, култура, традиција, но и несовремените предизвици и стребежи. Со вакви промоции ја потврдуваме нашата посветеност да ја негуваме и поддржуваме литературната сцена на локално ниво. Нашата мисија е да им дадеме глас на роднокрајните автори, да го охрабриме нивното творештво и да им возможиме нивните книги да го најдат патот до што поголем читатели. Рената Јосиповска со своето дело Судбина или случајност, како роднокрајен автор, го збогатува културниот живот на нашиот град и книжниот фонд на библиотеката. Книгата на Рената ќе се најде на полиците на нашата библиотека и ќе биде достапна до сите наши читатели. Рената ја знам уште од мала, школска другарка на мојот син. Од мала беше посветена на учењето, трудолюбива, упорна и го сакаше убавиот пишан збор. Така да тоа што издава книга и не е нешто за мене ново, ниту изненадувачко, напротив, очекувано. Рената е родена на 15 септември 2000 година во Штип. Основно образование завршува во родното Делчево. Средно образование во Штип, фармација, а дипломира на факултетот по физика и електроника во Софија. Од моје лично име и од име на јавната локална библиотека Илинден и посакувам многу успех со оваа книга и уште многу нови напишани страници и нови наслови. На крај, дозволете ми да изразам искрена благодарност до сите присутни овде. Со вашето присуство ја потврдувате поддршката на роднокрајните автори. Убедена сум дека денешната промоција ќе биде поттик за уште повеќе нови дела и успешни книжевни остварувања. Во текот на промоцијата, песни од Судбина и случајност ќе читаат Ева Галаджиска, Елена Стојчевска, Бојана Мирчевска, Андреја Стојкова, Теодора Митевска, Ана Марија Христова, Ангела Постолова, Викторија Долчевска. Сите ученички во Општинското основно училиште Ванчо Прке. Добра вечер и добро дојде. Пред се, на сите сакам да ви се заблагодарам за присуствието. И сум многу среќна што ви гледам ваков број. Чест ми е што како роднокрајен автор, мојата прва книга можам да ја промовирам тука. Судбина или случајност е поезија која што во своите 105 страници содржи 46 наслови и е издадена во издавачката куќа Ѓурѓа од Скопје. Јас пишувам од основно училиште, уште од најмала и најрана детска година, каде што успешно имам учествувано во неколку литературни конкурси во разни градови во Македонија. Ќе напоменам дека за овие љубовни стихови да бидат оформени како едно цело ми беа потребни околу 2 години. Секоја личност, а така и јас, има своја страст, емоции, размислувања, сончи. Преку овие страници јас ќе ве водам во мојот. Со вложени душа, напор, дел од моите авантури, малка искреност и многу креативност, се реализира овој посебен почеток. Книга, исполнета со свет што зборува за животот, онаков како што е. И за тајните, и за чувствата, кои ги криеме длабоко, но и за убавината, која често не занемаруваме. Мојата прва книга е само уште еден доказ дека секој збор поставен на хартија е четен во вечност. Исто така, изразувам огромна почит кон јавната библиотека Илинден Делчево и пак кон сите присутни за оваа прекрасна можност. И секако кон рецензентот, наставничката Маријана, исто така и на сите вас што сте дел од овој подкаст. Збирката Судбина или случајност има 46 песни. Забележени са авторските метафорични колажи,
што извираат из бисковни скици со препознатливи славки поетски резонанси. Поетесата Јосифовска на најубав начин го сумира, подготвува и подвлекува своите творечки пориви и помисли. Или случайност. Кој не преживеал, не знае. Кој не почувствувал, не разбира. Кој не видел, слепен. Кој не чул, глупен. Кој не прозборел, нема. Безброј прашања, ниту еден одговор. И доаѓа некој наеднаш, неочекувано, непланирано, без најава, без дозвола, без грам подготовка. Се руши се или се гради повторно. Во средината на хаосот станува ли поубаво? Исти грешки, учење одново, болка, иста мера, различен степен, тага, ист дел, различен лек, спомен, иста радост, различно место, заминување, судбина или случајност. Со твојата убавина ме насмевнуваш, а со твојот мирис ме опиваш. Со твојот сјај ми го осветлуваш лицето. Сончевите зраци кои покрај тебе минуваат, ми го топлат срцето. А ти се уште ја красиш градината. Го разубавуваш животот и пак ја правиш прекрасна судбина. Знам дека сакаш да си одиш како сите нив, но остани, само уште сега. Биди тука, каде и да си, ако пати суша, кој да е, нема кај да бере. Се случи. Што да раскажа? Она што сакаш да го слушнеш или вистина? Ми отвори пробив во срцето, но јас сепак успеа да го видам повторно сонцето. Во недоглед, рано е да кажувам добро сум. Имам сила да видам. Но не и да се завратам назад и да погледам. Моите да ги допнат твоите очи. Да се сретнеме пак покрај розовите плочи. Гори оган во нас. Камо среќа да седевме заедно. Да стигне. Ако веќе секој од нас има посебно место на кое треба да седне. Долго време нема вести. Нека, не треба. Тогаш одамна последниот пат ми рече. Голем е товар, многу е. Ќе дојде момент, ќе се сруши, ќе те уништи. Се случи.